Разновидни саксии со цвеќиња, дрвени клупи, маси и лулашки. Вака изгледаше дворното место околу зградата на улицата Максим Горки во Струмица. После три месеци од отварањето на оваа јавна површина од страна на Еколошкото друштво Планетум, денес овој простор изгледа сосема поинаку. Обоените гуми во кои беа поставени цвеќиња и закачени на дрво веќе ги нема, а и декоративните саксии со цвеќиња се целосно уништени. Уште при самото отварање на овој простор, дел од станарите упатија апел до соседите за одржување и чистење на дворното место, но за жал безуспешно. Нашата зелена површина која ја гледате на улица Максим Горки, број 47, зграда, беше направена со наша иницијатива и со неколку станари. Имавме зелена површина со разновидни цвеќа кои цветат во различни временски периоди, почнувајќи од пролет па завршувајќи до касно на есен. Но друштвото Планетум, со нивните идеи кои ги имат направено на повеќе места, го разубавија нашиот зелен појас. Направија да биде престојн убаво место за гледка, а и убаво место за престој. Јас би сакала од името на сите станари од зграда број 47 да им се заблагодарам и да им пожелам убави акции, плодна работа во идната 2016 година. А на нашите станари од 24 фамилии да се грижат малку повеќе за наводнување и одржување на зелениот појас. Со сечење на зелена лента, Еколошкото друштво Планетум заедно со станарите од оваа зграда пред три месеци свечено го отворија просторот и официјално ја предадоа површината на станарите. Во акцијата беа вклучени и ученици од Средното општинско училиште Никола Карев. Со нивна помош, просторот околу зградата беше уреден со прекрасни сетови од маси и клупи изработени од палети. Со сечење на зелена лента, како и со потпишување на станарите од стамбената зграда на Максим Горки 47 и официјално ја предадовме површината во нивна употреба. Од овој момент тие ќе треба, значи, да се грижат за самата површина, кој што подразбира редовно косење на тревата, наводнување, пратење, значи, дополнување со сезонски цвеќиња, како и да се внимава за самата површина која што се уредува. Денешната акција, свечено отварање на површината за игра и релаксација, е дел од проектот Зелена граѓанска акција во Струмица. Проектот Зелена граѓанска акција во Струмица го реализира Еколошкото друштво Планетум во партнерство со Младински совет Струмица и Организација на жени.